Во јавноста како бомба одекна веста дека Министерството за внатрешни работи поднесе кривична пријава против петмина раководни лица од секторот за внатрешни работи во Велес за несовесно работење во службата. Ова само ги потврдува окажувањата на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Велес за тоа какви лица се поставени на раководни позиции од страна на Обштинската организација на СДСМ, и тоа не само во секторот за внатрешни работи, туку и во останатите институции. Вака започна денешната пресконференција председателот на ВМРО-ДПМН при Обштински комитет Велес Игор Здравковски. Имено, кривичната пријава е поднесена против петмина полициски службеници ЗЈ, ЕТ, ТИ, МА и ТА. Таа се однесува за настан од 9 декември минатата година во селото Горно Врановци, во кој постапувале полициските службеници од секторот за внатрешни работи Велес, а како оштетени се јавува јавното претпријатие Македонски шуми. Како што е наведено во кривичната пријава, во електронскиот билтен на МВР бил отворен настан и потребата истиот да се затвори од страна на водачот на безбедносен реон од ПО Чашка ТИ, телефонски било стапено во контакти од како го запознал со предвремени мерки, односно со чинетата потврда за привремено одземени предмети, на ТИ му било издадена наредба од повисока инстанца истите да се уништат, да се смисли нов случај и да се изготви записник со пронајдени предмети од непознат сторител. Здравковскиот партиска говорница додаде дека и покрај обидот да се сокрие случајот, основното јавно обвинителство во Велес, со наредба доставена до СВР Велес, го поттикнало разобличувањето на несовесното работење на тогашниот актуелен началник на СВР Велес, З.Ј. и неговите соработници. Се поставува прашањето кој се стои во позадина на ова дело? Кој го поттикнал прикривањето на вистината? Чиј телефонски повик или наредба биле толку пресудни за да се сокријат доказите? Дали има и каква е поврзаноста на обштинските организации на СДСМ од Велес и од Чашка со случајот од 9 декември 2019 година во селото Горно Врановци и доколку има, кој од локалните функционери има поврзаност со овој настан? Дали станува збор за истите лица ЗЈ и ЕТ од секторот за внатрешни работи Велес, кои предходно постапуваа непрофесионално во случаите за кои што се шпекулираше за нападот врз полицискиот службеник во центарот на градот, за случајот со притисок за гласање во општина Градско и случајот на новогодишната забава на секторот за внатрешни работи? Председателот на ВМРО-ДПМН при Обштински комитет Велес Игор Здравковски додаде дека граѓаните заслужуваат да добијат одговор и им порачува на членовите од Обштинската организација на СДСМ дека доколку се бореле за право и правда, време е да ги осудат постапките на овие лица и да покажат одлучност во борбата за криминалот.